Сега веќе нема оправдување, бидејќи господинот Миновски не дозволува... Та нема нукарсиот им, сепсе Зотри Миновски, нуклеон че јасниот документ че кам дргуар пара дютре јавове, та дорзоат ме вулене министри со финансаве. Пршембул на се јодич кама шум, а трета пактен та вимдерите като информатат дретор из Доганоре да ДХПС. Кјо до тлот се пјеса ме мадете да наве помбајанта в шехура, респективишта та че е пармендан бизнесменот, се ликвидитетиш на нивелто улет, се кфимите вешат шком кеч, се ка проблеми ме дреторин Доганоре, дека кшту ме рад, се все пърндрише, а то нук дот вшихешин. Респективишт, министри дот лејонте тъкет контрол, еден окото дю дретори.